Советот на општината одржа свечена седница на која ги повторија приоритетите пред жителите, ветувајќи дека интересот на граѓаните им е пред сѐ. Советот на општина Ново Село има вкупно 15 советници од двете најголеми политички партии. Во овој краток период од нашето работење донесовме повеќе одлуки едногласно. Се надевам и во иднина ќе бидеме едногласни во донесувањето на одлуките, бидејќи граѓаните ни ја дадоа довербата да ги застапуваме нивните интереси, а наша должност и обврска е тоа да го оправдаме. Ни претстои долг период на посветеност и упорност во работата, период во кој треба да носиме одлуки, програми и проекти со кои ќе придонесеме општина Ново Село да се развива во модерна и урбана заедница на сите наши граѓани. Како и нашите претходници, и ние советниците од шестиот состав на Советот на општина Ново Село ќе се залагаме да оставиме белег од нашето работење за генерациите кои доаѓаат по нас. Градоначалникот на Ново Село Боро Стојчев истакна дека општината се стреми кон локален развој и економски просперитет и благосостојба. Од изборот на првиот градоначалник на општина Ново Село, па сѐ до ден денес, одржани се шест изборни циклуси, а на последните локални избори граѓаните на општина Ново Село довербата ми ја дадоа мене. Заради тоа јас со напорна работа и целосно посветено внимание ќе се потрудам да ја оправдам истата и да ги остварам ветеното со цел заедно да изградиме подобра, урбана, современа општина. Слушајќи ги и знаејќи ги потребите на граѓаните на општина Ново Село, ќе продолжиме со реализација на започнатите проекти и ќе изработиме нови проекти во интерес на граѓаните на општина Ново Село. Стојчев додаде дека остануваат на заложбата институциите да бидат исти за сите граѓани.